директен пренос на телевизија од седниците на Советот на Обштина Штип беше предлогот на советникот од СДСМ Иван Бојаџиски. Како што рече, тој потребна целосна транспарентност на Советот, а Штипската јавност така ќе знае дека советниците работат и не се таму само за своите паушали. Тој Совет, не овој советнички состав, сите совети предходни се страшно невидливи за нашата јавност. Луѓето кои ќе не сретнат на улица ќе не прашат што работите вие. Да не должам. Јас мислам дека е крајно време тоа што го започнавме и на предходниот советнички состав, а не го завршивме. Да се најде, да се објави оглас за директен пренос на седниците на Советот на една од нашите телевизии. Само така ќе станеме достапни до јавноста, само така јавноста ќе знае што ние работиме и дали нешто воопшто работиме овде и нема да ни критикува кој ќе не сретне на улица, вие сте таму за, само поради хонорар што го добивате. Значи, ако сега погледнете начинот на кој се врши сега пренос на собранието, пет души немаме кои не гледат. За град од форматот, значи, тоа е навистина поразително. Бојаџиски повека на сплотеност околу ваквата потреба, но несогласување веднаш пристигна од советничката на Левица, Сенада Ибраимова. Со став дека општината не треба да плаќа на приватни телевизии, таа потенцираше дека други општини имаат подобри приноси и тоа е така затоа што кај нас никој не се интересира. Ваат во живо на некоја од телевизиите е супер, меѓутоа ние овде немаме општинска телевизија, значи сите се приватни и за тие затоа ќе барат надомест. А не дозволува еден совет, еден општински совет да плаќа за некоја јавна услуга што е должност на новинарите како прво. Пред се должност на општината сама да обезбеди услови, а тоа не е нешто скапо, тоа треба само некој стручен да види што е со микрофоните тука, да го сврзе како што треба. Ама зошто во сите општини имаат супер пренос, само во Штип има проблем? И на првата дури Делчево имаат прекрасен, многу подобар пренос од нас. Значи, самиот ти уште на првата седница ми одговори дека 7 години е вака и никој не се замара. Па не, никој не се замара. Многу едноставно е. Дури ние во Левици имаме подобар пренос од ова. Општина Штип редовно врши пренос на седниците на својата Facebook страна, но јавноста ретко ги следи. Затоа која телевизија да ги пренесува и начинот на кој ќе се избере најповолната понуда, Бојаџиски рече дека службите најдобро ќе знаат да одберат.